sou Adam Medvedovsky. E mam 5 години. Здраво! Сабали, едва чекам да тренирам во градинка. Тука имам много другачи. Имам много играчки. Можам да научам много работи. Како да цртам убаво, да бојам, да пишам, да рецитирам песнички, да направим поголем авион. Дори научив да свирам во клавир. Се сам правам. Се обрекувам, јадам, цртам, сиграм со моторите. Се сам. Кога ќе порасам, сакам да бидам доктор. Ќе продолжам да учам во училиште, ќе имам 5. Таму колку 5 ќе имам? 12 5.